Добро вечер, вие ги гледате вестите во 18 часот. Не се каат, но ќе го вратат бонусот од 4000 евра. Членовите на Државната изборна комисија одговорија на прозивката на Бејли за пресвртот во вестите, повеќе од Гоце Михајловски. А пред кривичниот суд е Игор Стефановски, 30-дневен притвор за пратениците Муковски, Арнаудов и Василевски, домашен притвор за Тарчуловски, Пешевска и Димовски. Ова денеска го одлучи судот за инцидентите во собранието на 27 април. Игор, сега што следува? Благодарам, Тања. Крсто Муковски, Сашо Василевски и Любен Арнаудов по распитот во кривичен суд по околу 15 часот и 15 минути со полициско комбе беа одведени во Скопскиот истражен затвор во Шуторизари. Ова следеше по распитот од како ги беа сослушани од судиите на претходна постапка, им беше одреден за нив 30-дневен притвор по барање на обвинителството. Додека пак за пратениците Жаклина Пешевска, Јохан Тарчуловски и Љупчо Димовски е одреден куќен притвор по барање на обвинителството за Тарчуловски и за Пешевска, иако обвинителот за време на распитот побарал притвор за пратеникот Димовски, сепак судијата на претходна постапка одлучил на Љупчо Димовски да му изрече поблага мерка, односно домашен притвор. По распитот одделно се испратени во своите домови Жаклина Пешевска во Куманово, Тарчуловски, Димовски во Скопје. Ова следи по распитот од како обвинителството го отвори истражната, како обвинителството ја отвори истражната постапка на која на нив им стави товар за кривичното дело терористичко загрозување на уставниот поредок и безбедноста според членот 313 со кој се предвидува најмала затворска казна од 10 години. Тројца пратеници се придружија на 22-цата веќе притворени во затворот во Шуторизари, што значи дека бројката се издигна на 25 притворени, додека на едниот во куќен притвор со дополнителните тројца пратеници, четворица сега од опфатените 36 се во куќен притвор, додека преостанатите се уште не се достапни за органите на прогонот. По ова сега тие пратеници, шестемина пратеници, имаат право на жалба во рокот 24 часа тука во кривичниот совет во Скопска единица. Но пред да влезат на распит, пратениците Крсто Муковски и Сашо Василевски со куса изјава. Крсто Муковски верува во правосудниот систем. Како што гледате, цело време сум достапен на судот. Правно гледано, ние мислиме дека нема аргументи за притвор, меѓутоа судот нека одлучи, веруваме во него. Благодарам. Плашите дека сум терорист? Ајде, ќе лечиме луѓе и уште пациенти. Момци, фала ви за подршка како новинари. Сашо Василевски не одговори на новинарските прашања во однос на тоа дали би ја почитувал судската одлука, додека тие беа шестемина пратеници беа на распит. Во тоа време имаше и приврзаници, односно дел од нивните колеги и пратеници од ВМРО ДПМН пред кривичниот суд беа во знак на подршка за пратениците, како и дел од потесното семејство во однос на одлуките на кривичниот суд. Денеска ВМРО ДПМН повторно со протести пред министерството за правда. Ти благодарам, тоа беше Игор Стефановски, а пресврт со скандалот во Државната изборна комисија, откако амбасадорот на САД Джес Бејли ги прозва членовите за големите бонуси кои ги земале по локалните избори, тие денеска донеса одлука да ги вратат парите. Гоце, членовите на Државната изборна комисија само за изборите во октомври земале бонуси во висина од 4 нивни плати. Да, Тања, веројатно ќе ги вратат овие 4 плати, но клучното е што нема кајање кај членовите на Државната изборна комисија за бонусите што се ги доделиле со парите на граѓаните, со нашите пари. Тие и понатаму се убедени дека нема ништо спорно во овој случај, како што кажа и Тиво најавата, по прозивките од американскиот амбасадор Джес Бејли, денеска комисијата се состана, но 9 члена, начело со Чичаковски, беа едногласни дека одлуката што е донесена на 16 ноември за да се ги доделат тие бонуси била ем законска, ем била оправдана. Велат дека многу работеле, работели и за празници, и за викенди, работели и преку времено, па затоа се зачудени
дури и налутени и навредени од реакциите во јавноста што се појавија по информациите што ги сподели американскиот амбасадор Джес Бејли. Сепак, на крајот донесува заклучок, секој од членовите индивидуално да одлучи дали ќе ги врати парите. Повеќето од нив уште на самата седница се изјаснија дека тоа ќе го сторат, или ќе ги вратат парите во буџетот, или ако нема законска можност за такво нешто, тогаш ќе ги донираат на некоја организација. Да видиме дел од атмосферата денеска на седницата. Критиката за транспарентност ја прифаќам и сметам дека оваа одлука која е предмет на денешната расправа, дека не го издржа судот на јавноста, тоа е повеќе од очигледно, и затоа и јас давам изјава дека бидејќи не постојат правни можности за да биде отповикана одлуката, ќе ги во наредните денови ќе ги разгледам правните можности на доместоците кои ни се исплатени или треба да бидат исплатени, да ги вратам или во буџетот, или доколку не постои таква правна можност, да ги донирам. Не заради тоа што се чувствувам виновна за тие пари што ќе ги добијам од одлуката, ќе ги вратам на било кој начин, ќе ги донирам или ќе ги вратам во буџетот, да се најдат на тие кои што ни ги пожелеа за нас да ни се најдат, па нека ги земат, можда нивки им треба за тоа. А уште еднаш само сакам да потврдам. Е законита, легална, легитимна, исправна, врз основа на правилник, врз основа на закон. Сум донирал повеќе пати, сум донирал цела плата, точно од Државна изборна, односно поплавите кои се задебија, сум донирал за црква, сум донирал и за болни изнемокнени, ќе донирам и овие 4 плати кои памозно се пренесуваат, или ќе ги вратам на буџетот, се во цел за да објаснам на јавноста дека на моето семејство не му е потребно пари за свеќи и за пченица. Не дали сум сигурен во оправданоста на средствата, и повеќе од сигурен сум во тоа. И повеќе од сигурен. Ја прашал јавноста која е толку негативно коментира, дали би работеле надворно од работно време во вонредни околности на неработен ден и празник и кога животот е загрозен. За разлика од членовите на Државната изборна комисија кои сметаат дека нема ништо спорно во нивната одлука, експертите велат дека нивниот потек е неетички. Денеска ние разговаравме со Слађана Тасева, првиот човек на Transparency International. Таа вели дека не е доволно членовите на Државната изборна комисија да ги вратат парите, вели дека треба да и се извинат на јавноста и да поднесат оставки, бидејќи Државната изборна комисија е институцијата која треба да биде пример за сите останати институции во земјава. Да видиме нејзината изјава. Државната изборна комисија треба да представува институција со врвен интегритет, која што ќе биде брана и пречка за навлегување на корупцијата во политиката. Државната изборна комисија требаше да представува еден од столбовите на интегритетот во политиката во Република Македонија. Ваквото неетичко однесување на членовите на Државната изборна комисија не може да се коригира со враќање на средствата кои што се земени за нивни надоместоци. Најмалку што сега во овие услови, кога е необходно во Македонија да се воспоставуваат правила за интегритет, етика и законитост, она што најмалку треба да го направат е да се извинат на јавноста и да поднесат оставка. Само да појасниме дека денешната на некаков начин изнудена одлука од членовите на Државната изборна комисија се однесува само на бонусите што тие си ги доделиле за локалните избори, кои што туку завршија, станува збор за по 4 плати. Ако си имало предвид дека членовите земаат отприлика по 1000 евра плата и повеќе, значи станува збор за околу по 4000 евра од еден член. Во комисијата има 9 члена, значи некаде околу 36000 евра само за локалните избори. Значи станува збор само за враќање на овие пари, но овие не се единствените што од граѓаните ги зеле членовите на Државната изборна комисија. Тие и лани по декемвриските избори одлучиле да се доделат тогаш по 5 плати, односно по околу 5000 евра. Вкупно, ако собереме за последните
12 месеци си доделиле плюс 9 плати или околу 80.000 евра. Само да кажам дека ова е пресметка само за членовите на Државната изборна комисија, а со нивниот правилник и со нивните одлуки за бонуси опфатени биле и сите вработени во Државната изборна комисија. Ти благодарам, Гоце Михајловски, беше тоа со деталите. Кандидатите за наследникот на Груевски активно на терен со сопартијците во обид да излобираат поддршка за нивната номинација. Партиски извори брифираат дека за местото на Груевски се заинтересирани повеќе истакнати членови во партијата. Според партиските комбинаторики, можно е досегашниот лидер да поддржи свој фаворит, а од друга страна не е исклучено да има заеднички настап на конгресот. Почнуваат партиските групирања прети официјално да започне постапката за кандидирање на наследникот на Груевски. Партиски извори за Канал 5 велат дека овој викенд ќе се одржи седницата на Централниот комитет на која ќе треба да се потврди одлуката за одржување на вонредниот конгрес и датумот за негово одржување. По ова и официјално ќе започне трката за подписи. Секој што ќе има поддршка од 30 делегати од Конгресот ќе може да учествува во изборот за нов шеф на партијата. Тогаш ќе биде познато и кој од сите кандидати кои досега се споменуваат за најсериозни наследници на тронот и на вистина се подготвени да учествуваат во изборот за председател. Мицковски, Димовски, Поповски, Николовски, Милошовски официјално не потврдија дали ќе учествуваат во партиската битка. Единствено Тодоров синоќа во интервју за Канал 5 не ја исклучи оваа можност. Сега не сум преземал таква активност, нити сум донел таква одлука. Во меѓувреме во партиските комбинаторики се споменува името на Васко Наумовски, амбасадор во САД кој е вклучен во преговорите за името, но тој не беше достапен за коментар. Од партијата официјално одбиваат да ги коментираат ваквите гласини. Оттаму единствено соопштуваат дека ќе се обидат да го зачуваат единството во партијата за да не се повтори расцепот на претеничката група, што им се случи понасилниот упад во Панорама, што потоа пак доведе до поделба на груевисти и љупчовисти. Познавачи на приликите во ВМРО-ДПМНЕ велат дека Груевски би можел да го фаворизира генералниот секретар на партијата Христијан Мицковски, но не е познато дали тој може да се надева на отворена подршка од досегашниот лидер, каква што Георгиевски му понуди на Груевски во битката против Ѓорчев. Сепак останува впечатокот дека токму Мицковски ја навести трката за лидер. Тој само две недели пред Груевски да најави повлекување, изјави дека лидерот треба да исполнува три услови, да има поддршка од членството, јавноста и од меѓународната заедница. Од друга страна, не е исклучено во финишот на трката да има и меѓусебна поддршка и коалиција меѓу делот партиските кандидати за заеднички настап на Конгресот. Вонредниот Конгрес е најавен за 23. декември. СДСМ нема намера да се откаже од ресорот здравство во владата. Канал 5 дознава дека на председателот на Алијансата на албанците за Зијадин Села му било понудено вице-премиерско место. Од Алијансата велат дека официјално не добиле понуда. Вице-премиерско место во замена за здравство. Ваква понуда ставиле на маса социјалдемократите пред лидерството на Алијанса за албанците. Висок функционер на СДСМ за Канал 5 вели дека на Алијансата и биле понудени повеќе опции, меѓу кои и позицијата вице-премиер за реформи, но додава дека се уште конкретен договор не е постигнат. Во Алијансата не ја коментираат понудата, се додека таа и официјално не е доставена до партиските органи. Кога ќе биде официјално испратена, ќе биде разгледана и одлучено по неа, велат од партијата на Зијадин Села. За подетални разговори околу мини реконструкцијата на владата и конкретни имиња на идните министри, се чека враќањето на Села од САД. Доколку понудата биде прифатена, оваа позиција ќе биде сосема нова во владата и ќе го зголеми бројот на заменици на преседателот на владата од 5 на 6. Премиерот Зоран Заев Викендов најави нови министерски имиња до крајот на оваа недела. Сега разговараме на вистина како тоа да се пополни, не се работи за некои други рекомбинации. Владата не размислуваме во таков правец. Јас сум убеден дека на вистина како што реков, уште неколку дена и ќе објавиме комплетната контура на владата. По локалните избори три позиции во владата останаа испразнети: здравство, едно министерско место без ресор и заменичкото место во образование.
По објавените информации дека во Македонија имало отровни лекови, реагира од турската фармацевска компанија Сенс. Велат дека нивните компании се класифицирани од страна на повеќе странски министерства за здравство, како едни од најдобрите турски фармацевски компании. Новите директори на Фондот за здравствено осигурување на Македонија и Агенцијата за лекови велат дека имаат сомневања дека граѓаните во Македонија пиеле лекови со сомнителен квалитет, штетни по здравјето на луѓето. Поранешниот министер за здравство Никола Тодоров за Канал 5 рече дека ова се неточни тврдења. 98% од паралелниот увоз на лекови во Македонија се од Турција. По објавените информации дека во Македонија имало штетни лекови, до Канал 5 телевизија реагира од турската фармацевска компанија Сенс Фарма, кои увезувале лекови во Македонија. Нашите компании се класифицирани од страна на повеќе странски министерства за здравство како едни од најдобрите турски компании. Нашиот систем за продажба на производи на контролирана температура и околу податоците за складирање се испитуваат на месечно ниво од страна на турското министерство за здравство, бидејќи ние добавуваме производи до локалните аптеки и болници. Оваа жалба ќе поднесеме и до Турското Министерство за здравство, бидејќи ова го сметаме за негативна кампања против сите турски медицински производи. Љубезно ве замолуваме, доколку сте во можност, да не ги доставите називите на лажните производи и називите на компаниите што ги извезувале во Македонија. Се вели во писменото соопштение до Канал 5 телевизија по вчерашното ексклузивно гостување на екс-министерот за здравство Никола Тодоров. Тој по 7 месеци молк во медиумите, реши да раскаже за обвинувањата со фалсификувани лекови. Тие што сега ја пуштат оваа афера, не име примарно здравето на граѓаните, него сакаат да го укинат паралелниот увоз. А знаете зашто? За да можат повторно да се ги полнат џебовите. Затоа што со воведувањето на паралелниот увоз, кој што е европска мерка, не сме го смислиле ние во Македонија, цела Европска унија има паралелен увоз на лекови. Се заштедија сериозни средства, преку 20 милиони евра се заштедени. Новите директори на ФЗОМ и Агенцијата за лекови објаснија дека имаат сомневања дека граѓаните во Македонија пиеле лекови со сомнителен квалитет. Драган Павловиќ Латас, првоосумничениот во случајот Тотал на специјалното јавно обвинителство за даночно затајување по денеско одложеното првоочиште од главниот претрес, рече дека бара судот да се однесува во неговиот случај, како и кон премиерот Зоран Заев во предметот подкуп. Првото рочиште за предметот Тотал во кој што обвинет за даночно затајување Драган Павловиќ Латас се одложи за во четврток, бидејќи одбраната не назначила адвокати на двете фирми, че управител е Павловиќ. Тој се повика на мерката изречена од судот да не презема никакви активности како управител на фирмите, како причина зошто досега не назначил адвокати. Одбраната на Павловиќ исто така побара бомбите да не важат како доказ и за тоа да одлучува апелациониот суд. Добивме оценка на обвинителен акт во кој во ниједна реченица не се спомнуваат пришлушкуваните разговори кои ние ги спориме како употреба за доказ. Денеска го побара она што Зоран Заев го побара во својот случај 62/16, познат како подкуп, а тоа е да за тие разговори реше во овој суд и да ни даде право на жалба пред апелација. Се повикуваат дека некои докази се приврени на незаконит начин и бараат рочиште пред рочиште, односно на кое што би ги изнесувале аргументите во однос на тие докази. Меѓутоа, судот и самиот кажа дека ценел дека нема потреба од такво рочиште и дека сето тоа ќе имаат право да се произнесат на главната расправа, што е основен стадиум на постапката. Според обвинението на СЈО, Павловиќ се товари дека заедно со правните лица со намера да одбегнат плаќање даноци во завршните сметки и даночните пријави давале лажни податоци, со што обвинетиот го оштетил буџетот за 63.000 евра, а правните лица за 121.000 евра. Апелацијскиот суд одлучи незаконски прислушуваните разговори да се користат како докази во судската постапка за предметот Титаник. Оваа одлука Скопска апелација ја донесе по вчерашната јавна седница на која се расправаше по жалбата на специјалното јавно обвинителство за решението на кривичниот суд со кое така наречените бомби беа издвоени од доказниот материјал за овој случај. На јавната седница поранешните министри Гордана Јанкуловска и Милијана Киевски пред судот тврдеа дека се
се жртви на прислушување и побара овие разговори да не се користат како доказ во судница. Случајот Титаник се однесува на изборни нерегуларности и во него покрај Јанкуловска и Јанакиевски обвинети се и поранишниот премиер Никола Груевски, поранишниот шеф на неговиот кабинет Мартин Протугер, поранишниот генерален секретар на владата и на ВМРО ДПМН Кирил Божиновски и уште 15 на други лица. Ужас во пензионерскиот дом Ника Чопова во Скопски Чаир. Семејството Стојови се соочуваат со страшен проблем. Неподнослива миризба на фекалии, мувла, студ во домот, поради нивниот сосед. Веќе подолго време ги поплавува соседот кој живее над нив и покрај укажувањата соседот не презема ништо. Неподнослива миризба на фекалии и мувла и студ во домот на Борка и Асен Стојови. Три месеци нивниот стан во пензионерскиот дом Ника Чопова е нонстоп под вода. Тие се жала дека ги поплавува сосетот кој живее над нив. Се жалеле секаде до управата на пензионерскиот дом до Министерството за труд и социјална политика, но од никаде не добиле одговор. Во станот нема ниту струја. Побарале да им ја исклучат со цел да не се запалат. Комшијата не ќе да стави вода, не ќе да стави када, не ќе да стави туш кабина и нас не поплавува. А кај него нема поплава? Не, не, ништо горе, чисто. Моча у шолјата, моча, ќе моча, леле, извинете колко се излазувам лошо. Лошо се изразувам. Моча и намерно на дупките си пуе да смрди. Еве се што се топиме и ова се гледаме. Двајцата сопружници се со операции. Она што го добиваат како нега и помош од фамилијата е да преживеат. Борка вели дека нема веќе со што да се покрие за да се загрее. А од смрдејата не може ниту да јадат, ниту да живеат во нивниот дом, што го добиле пред 20 години. Поддршка на обуката на командите и единиците на арама преку планирање, организација, координација и менеджирање на спроведувањето на командно-штабни вежби до ниво на бригада, предвидува новиот центар за симулации во командата за обука и доктрини, што денеска во касарната Алексо Демниевски Бауман во Велес го отвори председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, кој беше придружуван од началникот на генерал штабот на арама, генерал подполковник Методија Величковски и амбасадорот на САД во Македонија Джес Бејли. Smart investment. It's the kind of investment. Ова представува уште еден начин и уште еден доказ за успешноста на нашата соработка и начинот на кој што треба да се инвестира во ваквите видови на системи, односно ова представува една скапа инвестиција од 1,4 милиони долари. Меѓутоа во исто време станува збор за паметна инвестиција која што ќе подигне подготвеноста на офицерите и можноста да изведуваат операции и во реални услови на еден начин. Можноста за обука на командите и штабовите се подига на едно многу повисоко ниво. Со дополнителната можност нашиот центар кој денеска го видовме да се поврзе во мрежата на сите центри кои се наоѓаат во регионот, што ќе овозможи поквалитетна обука на командите и штабовите. Се разбира дека вистинската обука се изведува на терен, меѓутоа подготовките, техниките на носење на одлуки, самата организација на штабната работа во команд ќе биде подигната на највисоко можно ниво. Во Скопје денеска почина професор доктор Томислав Чокревски, универзитетски професор и поранешен министер за внатрешни работи. Комеморативна седница ќе се одржи утре во домот на Арама од 13 часот. Чокревски беше министер за внатрешни работи од почетокот 1996 до крајот 1998 година. Се селиме во студиото 2. Елизабета Галевска вечерва ја води емисијата Самовистина, ќе се анализираат актуелните политички случувања во земјава. Бети и вечерва имаш актуелни гости.
Натања, ги говориме за сето она што е актуелно на домашната политичка сцена, од она што е како правна завршница на 27 април за најавените промени во врвот на ВМРО-ДПМНЕ, за она што може да се очекува во наредниот период во делот на односите со соседите, можеме ли да очекуваме решение на спорот за името и секако ни за други прашања поврзани со овие актуелни случувања, дебатираме со поранишната пратеничка Јулистана Марковска и Стојанче Ангел од достоинство. Па еве покана до гледачите да бидат и вечерва со Само Вистина. Ти благодарам. Емисијата Само Вистина е веднаш по блокот реклами и повестива, а ние тука ги завршуваме вестите. Пријатна вечер.